Имаме една убава, интересна тема, со која се надевам ќе ви го задржам вниманието. Колку убави трпези имаме сега за Божик, за Нова година, богати со традиционални македонски рецепти. Некако не можеме да одолееме на тие сармички и ред други рецепти кои што ги имаме. Сега, прашањето се поставува и се надевам дека ќе остане како главно. Како да останеме фит за време на празниците? Доктор Анита Николовски, мој гостин. Добро утро, официјално. Како си ми дали си добра? Добро, благодарам на поканата и прашањето. Иако не е твоја стручност, но сепак како доктор можеш да ни одговориш на овие прашања од докторски аспект. Убаво да ни објасниш и реално твојата работа наназад години, посветеност на здравиот начин на живот, здравата исхрана, може некако да не успокои во тоа дека ќе добиеме добри корисни совети. Велам, богати ни се трапезите, сега кога ќе видат некој доктор од друга страна, особено ако се грижи за својот изглед, внимава години и така натаму, веднаш ќе речат, сега ќе ни рече да не јадеме сарми, да не јадеме месо, да не јадеме не знам што, само здраво да се храниме. Што ќе кажеш? Многу убаво кажавте дека богати ни се трпезите, богата ни е храната, па јас ќе кажам многу кратко, очите и душата нека се најадат прво, а потоа телото. Значи има една стара добра поговорка која што вели сонот не помага кога душата е уморна, па нити храната помага кога душата е гладна. Се додека јадеме со душа, се додека јадеме со љубов и вистински уживаме во тие трпези, се дотогаш нема нити да се прејадуваме, нити да ги чувствуваме тие тегоби од самото прејадување. Многу кажано дека треба во умот ние да си се договориме прво на таа тема, па потоа да седнеме на трапезата, но сепак изборот е тој. Традицијата си ги налага тие преубави рецепти кои што си ги имаме и вкусни јадења. Како да ја направиме, како балансот да го направиме? Со оглед на тоа дека имаме пост еден кој што завршува и веднаш ни доаѓаат тие трпези кои што носат помрсна храна. Така. Клучот секогаш е во умереноста. Клучот е во балансот. Сега како да го постигнеме тој баланс? Повторно се враќаме на свесноста. Значи да бидеме свесни во секој еден момент кога јадеме, кога конзумираме храна и храната да ја чувствуваме. Храната доволно да ја задржуваме нели во самата уста, затоа што тука јазикот е тој кој што ги перцепира сите вкусови. Значи вкусот се осеќа, тука не се осеќа во стомакот. Кога веќе ќе изедеме 10-та сарма, да ќе ни натежне. Значи треба да го осетиме. После веќе втората сармичка е седно дали ќе изедеме 10 или ќе изедеме 20 сарми. Вкусот не го чувствуваме, не се најадуваме, туку се прејадуваме. За оние кои што се неконтролирани јадачи, да кажеме, секој ден е празни, секој ден им е трпезата таква каква што е. Ама потоа кои се тегобите кои што па се чувствуваат? После како да се избориме со тие тегоби, не само подоеноста. Значи мора да се се успорува. Мора да превенираме. Да. Секога се работи на превенцијата, значи да не доведеме до степен да се ние прејадеме, особено луѓето кои што постат, кои што се на тој 6-7 неделен пост. Значи не сме да се дозволи веднаш после тоа, затоа што знаете како телото е нели ограничено во однос на маснотиите кои што ги прима. Секоја храна, па дури и најдобрата храна, ако се консумира во преголеми количини, станува токсичност. Значи разликата помеѓу дали тоа ќе биде лек или ќе биде токсин, односно ќе биде отров, е само во количеството на храната која што ќе се консумира. Пак ќе кажам, еве да се навратиме, значи, од каде потекнува тој проблем на прејадување, на дрчноста на луѓето, од каде? Еве прошетете во било кој парк, во домаќинствата, во било кој ресторан, па нема дете кој што не јаде пред екраните. Значи, несвесноста. Нема перцепција, нема емоција кога се јаде. Мајката е срекна затоа што детето ќе се најаде, значи ќе го нахрани, па и порција броколи, не велам дека и ни моите деца јас да им послужам порција броколи, они со вилушка ќе се избоцкат и ќе се изедат, не, апсолутно не. Меѓутоа, настојувањето на мајката да го прејаде, па она не го одува, па чекај мама ќе ти смени цртанче, ќе ти смени друга музика, само ти јади, само она да биде спокојна дека детето е најадено. Нема емоција, нема чувство. Детето не знае. А ако го пуштиме детето само да си бира и да си јаде, она ќе си одбере што него му се допаѓа и навистина
ќе си се најде оноку колку што треба. Да, ние ќе инсистираме малце повеќе да се најде, меѓутоа од тука потекнува. После тоа несвесноста, јадеме на нога, јадеме на брзање, јадеме во канцеларија. Тука е проблемот. Значи не е проблемот во овие празници. Знаете, ако вие внимавате цела година, 3 дена сигурно нема да ви донесат 20 килограми плюс. Да, ќе има некои тегоби после тоа, да кажеме, затоа велам умереноста. Значи ќе се насочиме кон умереноста. Човек кој што е умерен цела година, не верувам дека ќе се пријаде за овие 3-4 дена. Да, и кој што она што сакам да, кога веќе зборувате, сакам да прашам, наназад години сум го читала дека некои 28 дена, горе-долу, секој различно, но се потребни за желудникот да ја поднамали потребата, да речеме за повеќе храна или пак да ја зголеми. Има вистина во тоа? Со оглед на тоа нели што велиме цела година е умереноста. Така, па сега ако веднаш се најадеме и што велите потребата нема да му биде на човекот толкава голема за да може толку да изеде. Ако внимавал. Така. Желудникот е таков орган да он се шири. Колку повеќе внесуваме, толку повеќе се шири. Сега идејата е што он не се враќа назад. Или ќе се врати, многу малку го враќа тонусот на својот зид, да кажеме. Меѓутоа, не можеме да очекуваме дека ние ако сме прошириле толкав желудник, ради тоа е тај реконструктивна хирургија, нели тие балон методи, на подсекување, на намалување на желудникот. Меѓутоа, тука е. Само тука е проблемот, верувајте. Ме прашавте како после тоа, значи кога веќе ќе стигнеме до стадиум на прејадување, тегобите се неизбежни, малаксаноста е неизбежна. Значи не дека повеќе сила ќе имаме ние ако повеќе се најадеме, или многу е важна енергетската вредност на таа храна. Значи, еден бурек да изедеме и една салата со, не знам, со доволно, да кажеме, мисиркино месо, може ќе ни донесат иста енергетска вредност во однос на калориите, меѓутоа во однос на квалитетот на тие калориите како е различно. После тоа, чувството на стомакот, чувството на телото, енергијата која што имаме после тоа е драстично различна. Мислам, еве, сте пробале сите и јас сум пробала да доручкувам бурек и да доручкувам, да кажеме, чија пудинг. Значи, после тоа, варењето на храната, ти се спие, се успорува. Уште повеќе се, да. Апсолутно, целосно се успоруваш. Она што некако имаме потреба да се подсетуваме секоја година, не знам зошто, еве, и се разбира, тука се и докторите од токсикологија ќе подсетуваат во наредните денови, по постот прејадувањето. Или по постот, затоа што реално е долг постот, си има своји правила, доколку секој верник кој што влегол во постењето ги испочитувал онака како што се пропишани, верувам дека многу тешко ќе му биде потоа во конзумирањето на храната која што доаѓа во наредните денови. Како тука да постепено да ја внесуваме? Видете зашто како, сите ќе речат постепено, како? Јас сум верник и јас ја практикувам, значи го практикувам таа пост молитва, нели покајани, исповести се така. Постот баш тоа не учи. Не учи на умереноста. И вистински верник, оној кој што вистински пости, вистински верува, после тоа нема да биде дрчен да се прејадува. Може ќе падне во искушение да касне сармичка плюс, меѓутоа постот баш тоа не учи, да ние бидеме умерени. Немам потреба од повеќе. И пак ќе кажам, акцентот да го ставиме на таа убава трпеза и на луѓето, на атмосферата, а не само на храната. Храната како храна, да, пак ќе кажам, тука ни е проблемот, во мозокот треба ние да си се договориме дека немам потреба да изедам 10 сарми. И дека секогаш порцијата, нели, треба да повеќе течности, да се внимава на алкохол, на вино и на сето тоа кој што ќе се внесува уз храната. Нашето тело има потреба од масноти, има потреба од таа храна. Меѓутоа, количински, сето тоа мора да го ограничиме. За да го ограничиме, мора да се договориме со сами себе, односно со нашиот мозок. Значи, јасно ни е дека количински мора да се ограничиме. Сега, во комбинацијата. Она што можам да го прочитам и малку имам некои недумици во тоа што се комбинира на таа трпеза кога сети се јаде по нешто. Дека можеби и всушност тегубите кои што потоа се чувствувате комбинацијата на гравчето со месото, со сармата. Како да ја направиме ние таа под наводници ајде идеална комбинација да може да си пробаме се, а повторно да не ни се оптовари желудникот и да не ни биде лошо после.
Така. Со тоа што ќе направиме селекција. Секогаш јас велам тањерот треба да биде третина и повеќе од третина во тањерот треба да биде салата. Треба да биде нешто зеленчучесто и нешто такво кое што ќе биде брзо сварливо во нашиот желудник и во нашето тело и нема да направи тегоби. После тоа следи протеинот, дали ќе го внесеме ние како гравче, дали ќе го внесеме како месо, дозата на протеин и тука мора да биде нели и јаглехидратот. Значи сето тоа да биде дозирано порцијашки. Така, значи целата порција да преовладува салатата и другите делови помалку. Така, значи да има. Сега пак ќе кажам, има многу голема разлика затоа што сега зборуваме за обичните луѓе, значи не зборуваме за луѓе кои што се спортисти, кои што се професионалци во таа струка, него зборуваме за нормален човек да кажеме. Апсолутно. Секогаш да се практикува, пак ќе кажам, повеќе од третина од порцијата да биде салата. После тоа, обично месото кое што го консумираме треба да биде од прилика колку човековата тупаница, односно колку големината на тупаницата и на дланката, толку треба да биде порцијата на месото, наравно кажано. И тука да се вклучи нели и некој јаглехидрат, дали тоа ќе биде половина лепче, дали ќе биде цела кришка лепче или ќе се одлучиме за макарони, оривче, компирче кои што содржат јаглехидрат, значи пак да биде тоа дозирано и да биде нормално. Ќе пројде јануари месец. Јануари месец е, како што зборувавме веќе, месецот во кој што ќе ни преовладуваат овие рецепти и некако сум забележала, и со пријатели, и февруари е месецот кој што знае да успори, кон крајот веќе на февруари, почетокот на март, сите имаме потребата на слабење. Сите имаат потребата дека нешто треба да прават детокси во организмот, дека треба, народски, да ни се исчисти организмот, ајде ни доаѓа лето и некако нагло се почнува. Видете вака, значи многу интересен тој детокс програм. Значи ние сме толку совршено создадени да ние имаме цела наша машинерија која што цело време врши детокс. Значи тоа е нашиот црн дроб и тоа се нашите бубрези. Сега колку интензивно ќе они работат, не дека ние ако се ставиме една недела на сокови за детокс, значи не треба да чекаме таков момент. Се чисти. Апсолутно не. Апсолутно не. Нашето тело се чисти додека ние ги јадеме сармите, додека јадеме сланина и додека јадеме месо. Значи ние си имаме цела лабораторија која што тоа го преработува. И сега ние ќе го преоптовариме малце може црниот дроб, па ќе дојде тука до замастување ако кажеме внесуваме екстремно и многу повеќе од тоа што треба. Меѓутоа некако тој детокс дел не го искрено поштовам и не го признавам. Тоа се грешките кои што се прават, значи претпоставувам. Значи не може ние да се накачиме 15 килограми и после да очекуваме дека во 3 недели ние треба да го детоксицираме нашето тело и дека сето тоа ќе се избрише. Не, апсолутно, затоа што тоа си остава трагови. Како оди постепено, значи разбирам дека се празници, во дел на слабење. Разбирам дека се празници, разбирам дека да не се изостави нити физичката активност, значи не велам дека да завршиме, не велам дека треба ние да останеме активни 5 дена во неделата, меѓутоа половина час брзо пешачење или активност која што секојдневно ние си ја практикуваме, па половина час или час во денот нема апсолутно да ни смени, па без разлика дали се празници или не се празници. Ете и нека биде и фамилиарна прошетка, нека биде заедничка со деца, со партнер без разлика како и да е, час во природа или силено вежбање, значи целно вежбање на тоа што до тога си го практикуваме, а не од сега од јануари до март ние да се залежеме, немаме никаква активност, а сме постојано на храна. А и празникот не е еден ден, значи цел јануари ни се со празници, па може да си ги распределиме кој ден што би конзумирале од таа храна. И ништо да не изоставиме. Вие сте од тие кои што не препорачувате дека нешто треба да тргнеме на страна. Апсолутно не. Напротив, јас секогаш викам, јас не сум нити авокадо родител, нити авокадо мајка, не сум нити марула и моите деца и мојата фамилија и јас самата не сум по стриктен режим да кажам дека ние треба дома да јадеме само марули и само авокадо, апсолутно не. Значи клучот пак ќе кажаме клучот е во умереност, дали ние јадеме сарми и кога не е Божик. Да. Ние јадеме сланина. Да. Скоро секој викенд. Меѓутоа не јадеме половина килограм сланина со сопругот, него ќе каснеме едно парче или две парче, затоа што пак ќе кажам, нашето тело има потреба од тие масноти. Меѓутоа, работата е колку количински ние ќе го тоа внесеме. Треба да се ограничиме на количината, пак секогаш тоа го алудирам. Да, и апсолутно беше многу добар моментот на забележување дека од мали нозе грешиме, а да, грешиме со моментот дека
на децата не им дозволуваме да сами да ја истражат и почувствуваат храната, туку механички ги наедуваме. Тука можеби е клучот на мајките дека ние треба самите да се едноставно да бидеме свесни на тоа дека детето не секогаш треба да биде прејадено. Така дека некогаш и тоа знае кога му е доста. И детето треба да касне и чоколада и му е потребна таа чоколада да си ја касне. Не велам се додека не е главен оброк чоколадата, дозволено е. Барем јас како доктор и како мајка на моите деца, јас апсолутно им дозволувам парче чоколадо. Меѓутоа, пак ќе кажам, тоа не е главниот оброк, не е кришка со еурокрем главниот оброк. Кога оно ќе си се убаво најаде, и кога ќе се стекнат, кога ќе се вградат тие општи навики, значи не е чудно да ти побара морков за ужинка. Излупимо ми морковче. Значи сето тоа е круцијалноста е од мали нозе кога ќе се тоа дете задои со таква култура, кога ќе се задои со физичка активност, во умереност, пак ќе кажам, значи поред и хамбургер да касне детето. Најчесто дома го приготвувам и знам што оставам во тој хамбургер, меѓутоа треба да знае, треба да вкуси и да направи разлика. Не јас да го чувам во стаклено звоно до некој 10-12 години да не проба детето ништо и после тоа, значи он ќе има желба да истражува, барем тоа е некоја моја психологија и некоја моја размислување, не велам дека сум во право, меѓутоа сметам дека тоа така функционира. Со оглед вашето искуство и тоа што постојано ве консултираат и за храна, и за вежбање, и така натаму се во тој дел на одржување на некој здрав начин на живот, се што подразбира, не само исхрана, туку и спортување и така натаму. Кој е делот во кој што најмногу грешиме во овој период од годината? Што е оно што им подсетувате, значи тоа не го прави овој период вака и вака? Јас велам повторно да си се задржат на оние нивни навики кои што си ги имат. Значи да нема прескокнување на оброците. Тоа ми е најважно. Значи да нема големи паузи, големи гапови измеѓу еден и друг оброк. Сега пак ќе кажам, секој си индивидуа за себе. Што значи тоа, на пример? Што значи моментот да не се прескокнува оброк? Дека мора да јадеме на неколку сати одредено? Секој човек си е индивидуа, секој човек си е кај некој функционира аутофагијата 16-8, кај некој не функционира. Некој сака доручек и јаде веднаш после станувањето, меѓутоа кај некој човек тоа едноставно не функционира. Значи треба самите себе да си го спознаеме нашиот организам и како ние најдобро функционираме во текот на денот. Како јас сметам, значи сметам дека доручекот е задолжителен. После тоа, после доручекот 2 до 3 часа обавезно да се зема ужинка и тоа да се гледа ако доручекот нас не е здрав. И ужинката би не била здрава. Сигурно после јас чија пудинг нема да посегнам по бурек да си се најадам. Меѓутоа ако оставам до 2 до 3 часа да не јадам ништо, после тоа веќе потребата за храна е многу поголема. Шеќерот е многу подолека што не треба да биде. И тогаш почнува веќе незаситноста. Несвесно било што да изедам. Јадеме, пак ќе повторам, јадеме на нога, јадеме брзо, јадеме инстинктивно, механички го правиме сето тоа. А кога ќе седнеме заеднички сите на трпеза, па ќе си кажеме кој како си го поминал денот, кој што си направил тој ден, па устоа ќе си јадеме, значи малце поинако филинг нима и самиот ручек и самата трпеза. Некои стари навики на кои што ние сме растали, ама никако ги заборавивме со динамичниот алудираме цело време на таа традиција, меѓутоа не е традицијата 7 дена во неделата. Традицијата е секој ден. Значи ретко кое семејство денес руча заедно, да кажеме. Да не чекаме празник. Апсолутно така. Значи и кога ќе дојдат веќе тие празници, тоа нас не е нормално, само што имаме некоја сармичка плюс или не знам нешто помрсничко да кажеме на трпезата. Меѓутоа кога човек ќе се научи да си го контролира својот нагон, многу сме водени од нагоните, нагонот за трката, значи да се нема потреба. Апсолутно нема потреба. Ќе го искористам само вашето гостување и на кратко се разбира ќе прашам на крајот, ако знаеме дека денеска сме претерале со исхраната. Така. И сме го направиле тоа до, не знам, 19 часот, 20 часот, велиме готово, сега крај не јадам веќе ништо, претерав денеска, како утре да ни почне денот? Видете, психологијата е многу чудна. Значи човек кој што е дрчен ќе се пријаде и денес и утре и вика не од понеделник јас ќе почнам. Така. Не може од понеделник и од утре да чекаме, ќе почнеме од денес.
Кажеш доволно ми е. Значи сосема ми е доволно. Излези на прошетка, почни да вежбаш или нешто, направи во тој момент кога чувствуваш потреба за храна, знаеш дека си внел и повеќе од доволно од храната. И знаеш дека после тоа веќе нема никаква доброта да ти донесе храната, нема никаков бенефит да ти донесе, туку апсолутно те враќа повторно, кажуваме, во таа летаргичност, во успореност. Ќе те успори повеќе. Ете така. Значи, или да ќе кажеме стоп и да кажеме стоп на вистина. Значи да кажеме доволно и од утре почнувам или еве од истиот ден да кажам доволно си се најадов и тоа ми е мене сосема окей за мојот цел. Благодарам, убаво што објаснивме дека нема магично стапче, дека нема магичен утре и магичен понеделник. Дека треба сега веднаш и за спортувањето, си ја споменавте прошетката, мислам дека одлично ќе ни дојде во овој период од годината, ако или не секој има можност да спортува. Така, меѓутоа треба сепак да внимаваме баш во овој период од годината поради загаденоста и да ги бираме или утринските часови или едноставно во домот може да се извежбаме. Не мора тоа да биде секогаш теретана, не мора да биде некое специфично магично место, не ни треба ништо повеќе од сопствената тежина, да кажеме, за сам старт. Пак ќе кажам, тоа не важи за професионалци, луѓе кои што професионално си практикуваат спорт и кои што ете се, не знам, бодибилдер или се, не знам, некој во друга сфера професионалци, меѓутоа може и дома, половина час има на YouTube, има на сите можни програми, може да се најде нешто, да се извежба, да се телото малце раздвижи, размрда, се во духот, нели, и во желбата која што е на одредена индивидуа. Анита, благодарам. Со оглед на тоа дека и работата те чека, си доктор, специјализант и некако ние заборавивме обичните луѓе под наводници, пандемијата, верувам дека вие се уште сте под некои мерки. Така во здравствените установи. Благодарам за денешниот разговор. Разбира се, гледам и на други теми. На поканата.